кога ќе ви дојде зборчето, кога ќе услушнете зборчето црква, што е првото нешто што ви иде на ум? Значи црква и што слика имате у главата? Што слика? Заедништво, луѓе, икони, како? Крст, зграда. Ако не ве прашате на улица што е црквата, на улица обично ќе е зграда, храм, не знам што е и така. Но ние, кои што сме поупатени, малку да кажеме, малку поупатени, ние знаеме дека црквата не е зградата, туку е живите камиња, луѓето кои што му веруваме на оној кој што ја има создадена црквата. Да замислиме едно дрво. Значи дрво огромно, со претпоставка дека тоа дрво има и што у земјата. Има и корен. Ретки се тие дрвја кои што корените им се од надвор, мислам повеќе се од надвор колку внатре. Стеблото му е толкаво, гранките уште поголеми, лисја полно и така натаму. Што ќе се случи со тоа дрво ако некако успееме да му ги пресечеме корењата? Одеднаш ли? Не да падне. Како да падне? Значи, ако вие отидете од оздола, да ги пресечете на тие, како се викат, корењата, тоа ќе си стои некое време како што е било. Но после некое време, ќе после да се суши, ќе почнат листата да му паѓат и дрвото ќе умре. Истото важи за што? И за црквата. Црквата е вкорената на кој? Кој е темелот на црквата? Исус. Замислете корен да е пресечен. Што ќе се случи со нас? На моменти, на почеток ќе изгледаме исти како и вчера, ама ден со ден ќе почнем да венееме и ќе умреме. Без корен, значи без Исус, ние сме никој и ништо. Не е прашањето дали имаме зграда, ево зграда имате и вие, имаме и ние во градба е нашата зграда, во Струмица. Туку прашањето е дали сме ние поврзани со коренот кој што е Христос. Значи не е зградата го прашање. Дали сме поврзани со зградата, тоест со коренот кој што е Христос. Често пати кога размислуваме за првата црква, кои мисли ни доаѓаат кога размислуваме за првата црква, дела апостолски. И тоа ќе ни биде темата на која ќе размислуваме. Црквата некогаш модел за денес. Кои мисли ви доаѓаат за црквата на почетокот? Како ја замислуваме таа црква? Заедништво, големо семејство, силна вера, чуда и знаци, шо ли не. Или ние и се восхитуваме на таа црква, и со право не. И треба да се восхитуваме кога црквата беше стварно како што треба да биде. Но знаете ли дека таа црква беше составена од исти живи луѓе, какви што сме и јас и тие денес? Не беа тие супермени. Не беа ништо посебни тие луѓе. Истите луѓе беа, како што ти и јас, исти луѓе. Црквата некогаш, раната црква. Во Матеј 16:18 Господ Исус ќе каже вака. Значи Матеј 16:18. Јас ќе ја изградам што? Црквата моја и своја. И портите на адот нема да ја надвладеат. Што е црквата? Човечки проект или црквата е Божја креација? Чија е црквата? Нели обично црквите барем кај нас се идентификуваат по тој кој што ја води црквата. Кај ќе одите на црква? Кај Никола. Кај одите на црква во Струмица? Кај Тони. Кај одите вие? Кај овие или кај оние, значи по име и презиме на тој кој што ја води црквата. Дека тоа нешто сега погрешно, не е тоа култ на личноста, ама црквата не сум јас или ти или било кој друг, туку црквата е Исус, значи Исус е црквата. Црквата е негова, тоа е Божјо дело. Црквата е организација, значи сепак ние сме организирани, но тоа не е човечка организација, се разбереме. Значи тоа е Божја организација, Божјо дело. Значи таа не се темели на личности како нас, тук се темели на личност со големо Л, а тоа е Господ Исус Христос.
Црквата од секој пат, значи раната црква, и вчерашната црква, и денешната црква, и утрешната црква се соочувала со што? Со разни предизвици, разни маки, разни проблеми, искушени и така натаму. Но што треба да знаеме? Дека Исус што прави? Ја гради црквата и вратата на пеколот, како што читавме, нема да ја надвладее. Сигурноста на црквата не е во луѓето, туку во кој е? Во Исус, кој што е главата или коренот на самата црква. И може да кажеме слободно дека црквата не живее од некоја си човечка енергија, колку сме ние креативни и активни и што ли не знам друго. Туку од силата на што? На Божиот дух кој што е во самата црква. Не е колку не има или колку сме јаки, туку кој е тој кој што е со нас. Од него зависи се. На што се подпираме ние денес како црква? На организација, што не е лошо, или на Божје помазание? Што би се променило во црквата денес, ако црквата повеќе зависи не од луѓе, помалку од луѓе, нели? А повеќе од кој? Од Светиот Дух. Што ќе се промени во црквата? Тие се не прашања кои што се, ево, така само ги нафрламо, секој нека си одговори за себе. Што ќе се промени, што би се променило уствари, ако повеќе зависиме од Светиот Дух, наместо од нашите способности кои што ги во наводници имаме. Ке читаме во Дела, 2 глава, уствари ако некој сака да чита на место мене, ќе може ли? 4 стиха се. Дела 2, 1 до 4. Дела 2, 1 до 4. Може ли некој? Дела апостолски, 2 глава. Ако одеш еднаш на предеситница, сите да заедно и исто место. И одеднаш шум од небото. Како кога дува силен ветер, ја исполни целата куќа во која седеа. Им се јавија јазици како оган, кои се разделија и над секого од нив застана по еден. И тие сите се исполнија со Светиот Дух и почнаа да зборуваат на други јазици, како што Духот им даваше да говорат. Значи, што се случува на Педесетници, на Духовден? Е роден ден на што? На самата црква. Бог, Светиот Дух, доаѓа и врз тие уплашени, нели, ученици кои што Исус ги имаше, одеднаш тие преплашени, уплашени луѓе што стануваат? Храбри сведоци за она што го доживеа и за она што беа спремни дури да умрат. Значи, без постојана, тоа е апостол Павле во неговите послания ќе каже, исполнувајте се со што? Со Светиот Дух. Значи, без таа постојана исполнетост со Светиот Дух, преку молитва, преку послушност, преку свет живот, нема жива црква. Нема жива црква. Кои беа карактеристиките, сега пак во 2 глава, од 41 до 47 стих, кои се карактеристиките на првата или на раната црква? Значи, тоа ќе го гледаме сега, тој модел ќе го видиме, што раната црква била или била, па да видиме дали можеме да се получиме нешто од неја. Сега пак ќе ми треба ваша помош, 2 глава, 41 до 47 стих. 2, 47 до 47. Може од 41 стих. Така се крстија оние кои го прифатија неговото слово, и во тој ден се приклучија околу 3000 души. И беа постојани во апостолското учење и општувањето и во раскажувањето на левот и во молитви. А страв влезе во секоја душа, зашто апостолите правеа многу чуда со знаци. А сите кои поверуваа беа заедно и се им беше општо. И продаваа стоки и имоти и тоа го делеа на сите, секому според неговата потреба. И секој ден беа постојано и еднодушно во храмот. Раскршнуваа лек по домовите и примаа храна со радост и просто срце. Фалејќи го Бога, беа умилени кај сиот народ, а секој ден Господ ги додаваше оние кои се спасуваа. Многу.
Значи тука има неколку нешта на кои што сакам ова са предпладне или пладне веќе да обрнем внимание. Првото нешто е дека тие века беа постојано во што? Во апостолската наука. Значи тие беа постојано во проучување на Божјиот збор. Значи раната црква е црква која што не се водела од чувства, е поттикнато да правам нешто. Или од трендови. Денеска е модерно ова, вчера беше нешто друго, од некои си трендови. Или раната црква не се води од традиции, од прабаба ми, значи од секој е така, како баба ми верувала, па мајка ми и така натаму. Туку од што? Од проучување на Божјиот збор. Постојано беа во апостолската наука. Божјиот збор, браќи и сестри, за нив бил алфа и омега, авторитет, темел на нивната вера. Постојано проучување на Божјиот збор. Тоа биле луѓе кои што биле гладни за вистината. Значи тие ја истражувале, тие копале и биле гладни за вистината. Тие не барале да им биде интересно, забавно во црквата. Туку што барале тие? Преобразби. Значи Божјиот збор ги менувал нивните животи. Црквата, здравата црква не се гради на емоции, на чувства, туку на вистина. Ќе ја спознаете вистината, вели Господ Исус, и што? Таа ќе ве ослободи. Ако сакаме да имаме стабилна вера или цврста вера, мораме да бидеме луѓе, мажи и жени на Божјиот збор. Не е доволно само да го слушаме тој Божји збор, нети тоа Библијата не опоменува, туку да бидеме и исполнители на Божјиот збор. Јас ова утро имам некој древно читање кој што ми доаѓа секој ден, и меѓу другото вика имаше една интересно беше, вика на телефоните на сите имаме едно нешто кое постојано го правиме, сейф, или што викат некој е саве, кој е таа саве, сейф. И тоа сейф копче, ние постојано го кликаме, зошто? За да сочуваме нешто. Доколку тоа сейф копче не го притиснеме, сочувај, ако е веќе на македонски, значи тоа нешто што може да помине и да не биде сочувано. Што е со Божјиот збор? Читајќи го Божјиот збор, што треба да направиме? Клик на тоа сочувај копче. Зошто? Да го сочуваме во нашите глави, во нашите срца. И тој Божји збор, кој што е во нашите глави и во нашите срца, може, треба и сигурно ќе даде што? Резултат. Ќе даде резултат. Сега прашањето е, го користиш ли ти, читајќи го тој Божји збор, тоа сочувај копче. Ако само бидеме слушатели на Божјиот збор, а не и извршители на Божјиот збор, ќе бидеме како? Како човек, што вика Јаков, кој се гледа себе си во огледало и веднаш, штом тргне поглед, заборава каков бил или каква била. Сейф копчето. Значи, на телефоните го имаме нон-стоп, на компјутерите го користиме нон-стоп, значи нон-стоп го користиме. Так, исто треба, браќи и сестри, да го користиме тоа сейф или случувај копче и во нашето секојдневно читање на Божјиот збор. Ја знаеме ли вистината? Ако да, тогаш без неја, да знаете, нема ништо. Без вистината нема ништо. Без учење, поучување, копање, нема духовна зрелост. Не можете вие чат од време на време, тоа важи за мене, од време на време си го читаме Божјиот збор, па дури и со сочувај копчето, од време на време да бидеме духовни зрели христијани, мажи и жени. Нема. Без примена на тој Божји збор нема плод. Разбирате ли? Без примена на Божјиот збор нема плод. Во Евреите 4, кој беше тој стих, ако се сеќавате, 4 кој? Божјиот збор е жив и делотворен. 8 марта, 8 марта, денеска е празник, сепак не е толку тешки прашања. 4.12 мислам дека беше, а вика Божјиот збор е што? Жив и делотворен. Жив и делотворен. Ама Божјиот збор ќе биде жив и делотворен, а нема да биде само мртво слово на хартија, ако го применуваме, тоа живееме во нашето секојдневие, во нашите мисли, во нашите зборови, во нашите постапки, дела и во нашите односи со луѓето. Ако го живееме тој Божји збор, браќи и сестри, пријатели, тој Божји збор ќе биде жив и делотворен. Ако не го живееме, само го читаме, па дури со сейф копчето, тој збор нема да биде жив и делотворен. Тука ќе биде само збор
на хартија, збор во нашите глави, но не и во нашите срца или во нашите животи. И како црква Божја би требало да се сложиме дека Божјиот збор, кој што е проследен со редовно читање, редовно проучување и редовно применување, значи во нашето секојдневие, може да го обликува што? Моето или твоето или нашето секојдневие. Од сабајле, почнувајќи со Божјиот збор, до легнување, завршувајќи со Божјиот збор. Не со читање на Божјиот збор. Тук со што? Со живење на тој ист Божји збор. Второто нешто кој што го имаме како модел дадено од раната црква, првото беше што? Беа постојано во поучувањето, во апостолската наука. Второто нешто во што? Во што беа? Ништо, во уста тихи, дали е за 8 марта или што е? 8 марта. Во што беа постојано? Во молитва и во што друго? Раскасување на лебот. Ево, тука мене запишено е заедништво, ама заедништво тоа, значи чим некој не раскршува леп и молитва, тие тоа го правеле заедно. Што значи заедништво? Да сме заедно. Што тоа значи? Да си бидеме отворени, да се познаваме прво, да си бидеме отворени едни кон други, отворени. Да си бидеме искрени едни со други. Да си простуваме едни на други. Да си ги носиме товарите едни на други. Тоа е заедништво. Не е заедништво сега некој ќе се собереме сега тука, ќе слушаме проповед каква таква, нели? Ќе пееме песни, ќе даме доброволен прилог и ќе си отидеме до следната средба. Тоа не е заедништво. Може би нема се сложите со мене, но тоа не е заедништво. Заедништво е постојано. Тиве постојано беа во едното, во другото, во третото, во четвртото. Постојано беа заедно. Значи беа отворени, искрени, си простува, се носат товари. И сега сакам да ви дам едно домашно. Може ли домашно? Не е тешко. Баш на празник, на тежок ден. Ама не е понеделник, недела е. Колку пати, ево запишете си, колку пати апостол Павле во неговите посланија, 13 на број, не се многу, пола назад. Колку пати апостол Павле го користи терминот едни на други? Тоа ви е домашното. Кога ќе го завршите, тогаш. Значи не е за сега. Колку пати апостол Павле го користи тој термин? Едни на други. Помагајте се едни на други, носете се едни со други, простувајте се едни со други, молете се едни за други и така натаму. Колку пати во кое послание? Без ако, не, тоа секунда е. Без. Како беше тоа? Беа постојано во апостолската наука, значи постојано го проучуваа Божјиот збор, а тоа постојано за една секунда не е. Многу малку е. Многу е малку. Што е црквата? Црквата е семејство. Црквата не е публика. Сте били ли пат на некој надпревар? Фудбал, ракомет, кошарка, одбојка, ако ништо друго, не барем гледаме на телевизија. Сигурно сте били. Што е публика? Публиката, тие што гледат, не? Тие навиват таму, тие само гледат. Што е црквата? Публика или црквата е екипата која што доле на теренот игра? Екипата што игра на теренот, значи не е публика. Црквата, браќи и сестри, не е публика. Значи аплауз само и јас си одам, нели? Или уа ако изгубат или нешто. Или ако победат другите и така натаму. Значи црквата не е публика, туку црквата е едно семејство, екипа кој што игра на теренот. Дали сме ние денеска, нели? Дали сме ние публиката кој што доаѓа и си оди од надпревар на надпревар, или сме тоа духовно семејство, или сме таа духовна екипа која што е постојано заедно. Не знаете, една екипа, спортска екипа, за да бидат на надпревар, да речеме денеска, претходно што имале тие? Подготовки. Заедно трчат, заедно тренира, вежба, тактики, едно, друго, трето, пето, што се знам и така натаму. Тие се постојано заедно, за кога ќе дојде тој момент на надпреварот, да го дадат најдоброто од себе. Значи, тие не се гледат од утакмица на утакмица. Не знам како е кај вас, ама ево тоа сега се снима, што ќе го кажам, можеби е опасно, ама толку кажах и кај со црквата. Од
ковидот, не така ги не го мериме за времето, од ковидот и така натаму. Од ковидот навамо, ние таму во нашата црква епте малку или скоро имаме дружби. После служби. Мислам, не ајде чај на кафе сега по службата. Туку во текот на неделата. Многу слабо. Скоро Не знам како е кај вас. Не може да ми кажете. Не може да ми кажете. Ама тоа е жално, се разберем. Жално е. Пред ковидот, да речеме, беше, ајде да кажеме, добро. Дружби, не. Но после ковидот, некако работите се сменија. И веќе нема дружби. Единствената дружба, или многу ретко нешто друго, е само во недела, или некоја друга богослужба која што имале во текот на неделата. И толку. Сите сме презафатени, преуморени, не знам што ли да е, дружби нема. Првата црква, секој ден се собираа. Не. Секој ден се собираа. Тоа беа, како? Не беа на работа. Тоа беа најсиромашните луѓе во општеството. Повеќето кои што вика на историјата на црквата дека биле робови кои што цел ден рмбат, значи не заплата, цел ден рмбат. Вечерта тоа е единственото време кога треба да се легнат, утре пак кога се бајле пак да рмбат, и тие луѓе секој ден се собираа. И се им беше заедничко, се им беше општо. И се радуваа, и беа постојано заедно, и се носеа едни со други, се помагаат едни други, кој што можеше. Какви се нашите односи во нашите заедници, во вашите или во нашата, покажува колку ние сме вистински, тоест колку сме духовно зрели или созреани. Љубовта не е чувство, туку таа е избор, значи бираш некој да сакаш и тоа е дел. Како беше во Библијата, и по тоа ќе ве познаат дека сте мои, по што? Ако се љубите едни со други. Колку се љубиме ние едни со други? Во нашата заедница, не со другите заедници, тоа е веќе, научна фантастика е. Колку се љубиме ние во нашата заедница едни со други. Тоа е прашање, пак, на кој што треба ние, како заедница да си одговориме. И по тоа веќе ќе бидете препознаени. Ако се љубите едни со други. Беа постојано во што? Во кршење леп и во молитвите. Се што правеа, вика, го правеа од зависност од Бог. Молитвата на тие брајки и сестри во тоашно време не им била последна опција. Пробавме се, па и сега иди се, на крај што? Да се помолиме, долки ќе фати магијата. Тук тоа им била што? Прва реакција. На првата црква молитвата им била број 1. По кршење на леп, по чување, заедништво, молитвата. Тоа биле луѓе кои што биле зависни од молитва. Не знам дали вие имате молитвени собирање во текот на неделата. Имате или немате? Не знам како вие. Колку е посетено? Вие се знаете. Значи повеќе од сега. Повеќе од сега. Исто е кај нас. Значи се бара место повеќе. Се бара место повеќе, ама не знам стварно што е проблемот? Како на првата црква тоа не е бил проблем. Значи тие били постојано заедно се молеле секој ден. На нас не е проблем заедно да се молиме. Да не е проблемот да не се сакаме. Како се моли со некој, ако не се сакаш со некој? Можеби тоа е проблем. Значи можеби љубовта ни фали. Можеби се исполнува зборовите на Господ кој што вели дека во последното време што? Љубовта ќе олади или ќе ја снема, или ќе ја снемува, ајде да кажеме, не да ја снема на еднаш, туку постепено ќе ја снема, некако дрвото. Пресечеме во коренот и полека тоа ќе почне да се суши. Можеби живееме во времето кога тоа се исполнува. Па не мора да се исполнува врз нас. Не мора па ние да го исполниме тоа време, нели? Ние да бидеме контра на тоа, нели, дека љубовта ќе олади. Кај нас нема да оди. Нека ние подгрееме таа љубов. Нели, за тоа е 8 март сега. Ако не се собираме на молитва, дури ако имаме успеси, во наводница, ако имаме успеси, тоа е гола вода.
бидејќи покажуваме дека ние што? Не сме зависни од коренот, туку сме зависни, зависимо од што? Од нашите способности. Дури да имаме успеси, оти да немаме успеси. Тргни го Бог на страна, правите си нешто, си правиме нешто по наше и ќе имаме ли успех? Па некој успех сигурно ќе постигнеме нешто. Но тоа е само, пак ќе ви кажам, браќи и сестри, тоа е жива гола вода. Ако не сме зависни од Бог, што и да постигнеме, е гола вода. Црквата што не се моли, станува црква која што е само бендисана. Па шо? Биване? Па не, нас не бива. Црква која што не се моли, после некое време ќе стане што? Слаба црква. Црква која што не се моли е црква која што е формална. Се што прави, го прави по навика. Од друга пак страна, црквата што се моли е црква која што прима сила од изворот. Црква која што се моли е црква која што прима мудрост од изворот. Црква која што се моли е црква која што прима водство од изворот, тоест од главата, тоест од Христос. Кога последен пат како црква сме осетиле сила од Бог после некоја заедничка молитва? Заедно се молиме и сме доживеале сила Божја за тоа што сме се молили. Кога последен пат? Тоа е прашање на кое што не требате вие и јас од црквата кај што идам да си го одговорам. Црква што се моли е црква што победува. Црква што се моли е црква што живее во зависност од Бог. Црква што се моли, лична или заедничка молитва, е црква што ја бара Божјата волја пред секоја одлука. Тоа е црква која што се моли. Се им беше општо. Овој дел е доста интересен, барем мене ми е доста интересен. Верниците вика си ги продаваа своите нешто што ги има и ги дава за сите да имат, на никој да не му фали. Мене ми се чини како, тоа е моја имагинација, тие како да се надпреваруваа кој повеќе шо добро ќе направи. Иако не после неколку глави веќе имате еден пример, интересен една случка со некои луѓе кои што сакаат да глумат дека и тие дават. Не, тоа ви го оставам на вас да го откриете кои беа тие луѓе. Тие беа толку многу блиски, тие толку многу зависеа едни од други, тие толку многу им беше се едно, значи општо, заедничко се делеа едни од други. Тоа за мене е неприродно. Тоа за мене е ненормално. Тоа за мене не е од овој свет, разбирате ли? Значи тоа е од озгора да на луѓето се им биде заедно, значи да се делат и на никој ништо да не му фали. Тоа е ненормално, се разберем. Тоа е ненормално нешто. Тоа не е од овој свет. Не се ни вонземјани, не, тоа е од Бог. Значи, кој прв ќе даде повеќе? Кој прв ќе помогне на братот или на сестрата? Кој прв ќе го направи тоа или онова? Значи, тие се надпреваруваа во правењето добро едни на други. Колку ние се надпреваруваме во правењето добро на еден на друг, пак ви кажам, тоа останува на вас и на мене да си го одговориме тој дел. Љубовта која овие браќи и сестри не останува на зборови. Знаете, кои сте били на концерти, што викат пејачите обично? Сите пејачи го викат тоа исто. Што викат пејачите? Сакаме сите. И кои сите? Ти не ги знаеш, никој од тие не знаеш пред тебе. Кој ги сакаш? Тоа е само чист збор. Разбирате ли? Што викаше мој професор во библиска школа, вика, најслаб чин на љубовта е зборот. И јас те сакам. Најсилен чин на љубовта е делото, да му направиш нешто. А јас ве сакам, нели? Тоа не значи ништо. Тие луѓе не го правеле присилно, разбирате ли? Да ги делат своите имоти со другите, со браќи и сестри. Туку тоа тие го правеле од љубов, че нивните срца биле полни со љубов. Вистинската љубов, се гледа, кога ние парите кои што ги имаме, колку и да се, толку да, така натаму, кога ќе ги споделиме со тие околу нас, секој пат околу нас има браќа и сестри
Дали си тоа ти, дали си тоа јас во некој момент, нели? Кога треба ние да си ги споделуваме општите добра кои што ги имаме. За тоа сме браќа и сестри. Нели тоа е семејство. Нели семејството, значи ако имате вие маж, жена, деца или во семејството, нели родители така натаму, нели ние се споделуваме едни со други, се грижиме едни за други. Така ли е? Не викаме, не, јас сега си купам патеки, за детето ќе нема. Сите ќе си купиме патеки, нели? Или јас сега ќе купам храна, бидејќи храната е недоволна за сите, јас сам ќе ја јадам, на другите нема да ја дадам. Значи колку и да е таа храна, нели? Ние ќе ја разделиме, сите ќе ја јадеме таа храна, разбирате ли? Значи ќе ја има за сите колку и да е. Тоа е семејството. И тоа го правиме зошто? Оти се сакаме едни со други. Вистинската духовност се гледа и во тоа во времето кое што ние го поминуваме, како што реков пред малку. Колку ние време поминуваме заедно, освен во недела, со браќата и сестрите. Знамо да имате пинг-понг тук. И тоа е заедништво. И ние имаме пинг-понг маса во Струмица, многу ретко ја користиме. Ама од утре, кога Господ даде, ќе ја инсталираме и дружба. Дружба, разбирате ли, дружба. Да се собереме на чај, у вторник на чај, на машки чај, на чајанка женска, понежна чајанка, чај и така. Разбирате ли, дружби. Значи, дружбите се многу, многу важни. Живееме во време на отугеност. Нели во семејството сме отугени едни од други. Ние може да ги обвиниме на телефоните, не дека они се криви, телевизорот е крив. Како е, не многу фрлам, скапа ми е платен, скапа. За мене е многу, како и да е, нема да го фрлам. Ама не е тоа проблем, не може телефонот да е проблем. Па не сте ми вие мене проблем, што јас немам време со вас да се дружам. Јас сум проблем. Значи јас сум проблем. Значи телефонот не ми е проблем. Ево ќе оставам на страна, него ни гледам. Тука ми изради саат, од саат тука не гледам кај вас. Разбирате ли? Значи не е проблем телефон, проблем сме ние. Вистинската љубов не се гледа во вниманието кој што ние го даваме на тие што се околу нас. Ја имате ли слушнато таа српската ја оком ти скоком? За кој се однесува? Јас прво мојата интерпретација беше погрешна. За кој се однесува? Ја оком ти скоком. За снајсва крва, ама за кој се однесува конкретно ја оком, кој е ја оком ти скоком? Така ли е? Ама тоа е и во црквата, браќи и сестри. Да не мора некој да ти каже на тебе, сега како на Моника за чашата вода. Разбирате ли, јас имам си моја чаша од таму. И си чудо, викам, таа чаша, викам, хартиена, ќе издржи ли, викам, водата. Ама како е да, значи, ја оком ти скоком, значи, да не мора никој да ти каже во црквата што треба да правиш, ти веќе да правиш, значи, што вика домашното, служете си едни на други. Службата не е некој да каже, ај послужи ми. Службата е да скокни, рипни и сам го направи тоа што треба да се прави. Не чекај другиот да го прави тоа што треба да се прави. Направи го ти. Ама нели што викаме ние, па сели јас тоа ќе го правам. Па направи го. Па направи, кој ќе го прави друг? Ако другиот го каже истото, сели јас тоа треба да го правам, кој ќе го прави? Никој, значи. Па никој нема да го прави. Затоа направи го ти. Служете си едни на други. Значи не на себе си, на другите. Како беше синот човечки дојде, како беше? Да послужи, да служи, а не да му служат. Нели кога беше дискусијата кој ќе е поголем, како ќе дали лево десно, јас ти и така натаму, јас и бате да сме таму од лево и од десно. Вика синот човечки не дојде да му служат, туку да послужи. Нели последната на последната средба, на последната вечера, Исус вика што зеде крпа, нели? И вода и ги миеше нозете. Значи не чекаше нему да му ги мијат нозете. Тој ги миеше нозете на учениците. Бидејќи синот човечки дојде да послужи. А тоа што го правеше он, коренот или главата на црквата, треба да го правиме и ние, да се служиме едни на други. Обично во времето во кое што ние живееме, што се случува? Ние само делиме што? Благослови. Не, знаете ли, тоа ти е јас ве сакам. Како е кај нас? Бог нека ве благослови. Нели? Бог нека ве благослови. Како те благослови Бог? Кога ти си до мене, јас сум гладен, ти се седнеш во рака. Не ми даваш ништо. Како Бог те благослови? Како ќе ме благослови Бог? Ти го јадеш сендвичот
И јас те гледам, ти ми викаш Бог нека те благослови од сум гладен. Па скрши. Ево, кога работам со децата, викам деца, ако имате некој другарче кога гледате у школа, вика нема. Скрши му од твоето, дај му едно залче, дај му една смока, дај му една соленка, скрши му од чоколадката, дај му нешто. Значи ако ти имаш, дај му на тој кој што нема другарчето. Викам утре ќе се случи обратното. Ти ќе немаш, тој ќе има. И тој ќе ти скрши и ќе ти даде. Значи бидете, покажувај, бидете дарежливи, а не Господ нека те благослови. Не тоа што викнале Господ нека те чува, Господ нека те благослови, ама јас од тоа немам ништо. И другото нешто што беше вика во 47 стих вика, 47 стих, а Господ вика секојдневно што правеше? Придодаваше. Значи како резултат на беа постојано во што? Во учењето, беа постојано во заедништвото, во молитвите, во левот, во помагате на други, беа постојано заедно и како резултат на тоа Господ придодаваше. Гледа нешто. Они не беа оптеретени како ние што сме денеска, со бројки. Колку души сме на самата црква? После запишеме колку са 25. А без окружи на 30, не повеќе, и така натаму, повеќе по-добри така. Не знаете дека јас сум умет. Мет е мисијата за евангелизација на деца. Во последно време тоа Слима, ако Павле гледа после каже, чекај сега тој што таму тајни открива. Не почнаа многу со бројки, сакат секата бројки, разбирате ли? Бројки сакат, значи луѓето сакат само бројки. Само бројки сакат насекаде, не само во мет. И по црквите, тие кои што се спонзорите на црквата, ако му кажат отивам црква од 5 души, што е 5 души? Таму е 5-6 души, 500 души, по тоа е црква, не е 5 души црква и така натаму. Значи луѓето сакат бројки. За жал и во христијанските кругови ние денеска сакаме бројки. Бројки. Чекайте бе, ние не се бориме за бројки. Зашо се бориме ние? Абе за душа. За душа се бориме ние, брајки и сестри, за една душа се бориме. Кога една душа ќе се кае, вика небото се не се, ангелите пеат и се радуваат за душа. Ама таа душа во денешните очи на црквата не значи ништо. Ако имате вие една душа која што дава сведоштво дека е покајана и спасена, наспроти 100 души кои што не ги знае никој, што ќе е на вагата, што ќе е потешкото? Па 100 души кои што никој не ги знае. Разбирате ли? Па тие не ги знае никој таму. Ма таа една душа не е интересна. Една душа, што е една душа? А небото вика се радува за таа една душа. Бројки. Првата црква брајки и сестри, не била оптеретена од бројките, разбирате ли? Таа била, дај да кажеме, била оптеретена колку повеќе да се заедно, колку повеќе да се сакат, колку повеќе да се помагат едни на други. Од тоа била таа црква оптеретена. Но не оти некој и кажал, ти сега мора тоа да го правиш. Туку тие тоа го правиле зошто? Од срце, од љубов, сакајки се еден со друг. Нешто. Тие беа верни, Бог даваше раст. Тоа беа луѓе кои што внатре беа што? Здрави. Видите ли? Кога заедништвото, семејството е здраво, има што? Има и резултати. Јас имам уште малкичко. Нешто ќе скокнам, тама на време. И сега, што може да се поучиме, да речеме ние, денеска како црква? Раната црква, што немала? Немала згради. Има ли раната црква згради? Немала никакви згради. Раната црква немала модерна технологија. Тук не знаете што да фасте, де ова, де едно друго, трето, инструменти, камери и така. Немала ништо. Раната црква немала некоја политичко влијание во останалото општество. Тие не се замарали со тоа. Но што имало? Немало ништо. Но што имало? Силна вера. Полна со Духот Божи. Чиста љубов, која што се жртвувала за другите. Тие биле постојано во молитва и го имале живото присуство на Светиот, на Божиот Дух во самата црква. Кога се има чисто, тоа е здраво учење, кога се има вистинска љубов, кога молитвата е постојана, кога се има искрена грижа за луѓето во и околу, што има тогаш? Резултати. Чии се резултатите? Од Бог, не се наши.
Ние трябва да го правиме тоа што треба да го правиме од љубов, не од присила, а Бог е тој кој што ќе даде резултат. И вика затоа, а Господ вика секојдневно придодаваше. Црквата живееше како што треба да живееше, а Господ придодаваше. Ние денеска пак ќе кажам, повеќе се грижиме да ги импресионираме на луѓето кои што околу нас, не вау, кој што како и така таму, а помалку се грижиме за тоа дали е Бог присутен во тоа што го правиме секој ден. Ако сакаме да бидеме црква, ако сакаме да имаме духовен раст и денес, како што црквата во минатото, тоа што моделот ни е даден. Браќи и сестри, ние не треба сега да измислиме топла вода. Што да правиме, како да правиме? Библијата е тука, моделот е даден. Само треба да го примениме тоа што е таму запишено. Но пак ќе ви кажам, со што? Со срце, со љубов. Бидејќи по тоа ќе не препознаат дека сме негови. Црквата денес се соочува со разни предизвици, но и со разни можности. И тук ќе биде крајот. И пред малку кажав ми крајот. Некој крајот не се гледа. Кој е предизвикот на црквата денеска? Црквата денеска повеќе е формална, отколку што е жива. Традиционално некој се веруваме. Ние се веруваме, не е битно дали од таа или онаа црква. Ние секоја недела имаме собирани и тоа го правиме. Црквата денеска има повеќе програми отколку Божјо присуство. Ево ние имаме тренинг. Кој бе тука на тренинг? Моника и Александра има тренинг. Во Мета имаме тренинг како да се работи со тинејџери. Програмен куп. Што не е лошо, се разбереме. Не мислите дека е лошо, многу е добро. Ама програмите не можат да бидат замена за Божјото присуство. Значи програмите треба да бидат во склоп со Божјото присуство. Ние денеска како црква сме соочени со таа секуларизација. Сакаме да бидеме слични како на луѓето околу нас. Нели приметувате колку почнуваме да глумиме, да ги привлечеме луѓето кои што се во овој свет. И сега сакаме да станеме како нив. Вистина дека апостол Павле ќе каже дека јас за овие бев ваков, за оние тако и така натаму, но тоа не значи дека Павле за тие кои што биле криминалци станал криминалец, да краде и он со нив и така натаму. Значи ние пробуваме да му се допаднеме на овој свет, а тоа е погрешно. Црквата денеска е поделена. Треба да коментар на тоа да ви дам. Поделена. Па ние се делиме не се. Колку е соработката ваша со другите цркви тука во Скопје? Тоа прашање кој сами да дадете си одговор. Значи ние сме поделени со другите цркви. Не се имаме. Може да глумиме дека се имаме, тоа е моје мислење, не може да се сложите. Значи ние не се имаме со другите. Ние другите браќа и сестри кои се во другите цркви, ние ги гледаме како конкуренција. Кај них имало 50 души, кај нас 30. Добре, шо има таму 30, тука 30, таму 50. Нека има. Ние дури се делиме и во самите заедници, за жал. Тоа е предизвикот на денешната модерна црква. Намалена духовна ревност. Ајде делиме трактати, ајде го правиме тоа, ајде го направиме она, ајде ова, и се оти не бива. Како не бива? А што бива ако не правиш ништо? Тоа што ќе биде. Значи не прави ништо, ќе биде. Ајде да го правиме тоа, тоа што нема бива ништо. Тоа што нема да има ништо. Што црквата денеска има? Значи црквата има денеска, браќи и сестри, барам тука во Македонија, има слободата. Кој ни пречи да се собираме секој ден тука? Секој ден. Има ли пречки од власт? Никакви пречки нема. Имаме Библии. Значи Библии немало повеќе никој пат. Значи превод 1, 2, 3, барам во Македонија, камо ли по цел свет. Имаме телефоните ги имаме, интернет. На место да кратки видеа 2-3 сати, пушти некој видео од нешто црквено, некој стихче, таму некаде во етерот. Тоа правите ли го со телефоните? Нешто не ми
Правите ли не правите? Значи, ако веќе користите телефон, па пушти му на некој нешто, нека читне нешто. Барем искористете ги, да ја искористиме технологијата на модерното време. Теолошко образование. Има ли теолошко образование? Па има. Тук у Скопје колку факултети имате? Не се бројат. И така нататък. Како да? И за крај, последно, јас се извинувам, последно. Каква треба да биде црквата? Моделот го имаме. Црква на проучување на Божиот Збор, црква на молитва, црква на љубов, црква на вистина, живење во вистината и црква на мисија. Ако читате Дела апостолски, па тие лом прават. Гледајте ги во Дела апостолски. Лом прават. Можеме ли ние да правиме лом? Може, ако живееме во она во што сме и повикани. Ако ја имаме вистината ќе не шо? Ќе не ослободи. И последна реченица, тоа не е намерно да кажам. Исус, браќи и сестри, нема да се врати да ја зема зградата. Што ќе зема Исус? Невестата. Он им бил женецот и ќе си дојде по невестата. Каква ќе ја завари невестата? Знаеш што ја завари? Не да завари не тоа каква ќе ја најде, така, оти заварување може да биде и не со тие електродите, тоа е заварување, ама ќе завари е друго и така натаму. Значи каква ќе ја најде невестата? Зависи од невестата. Значи ние сме невестата Христова. Треба да биде таа спремна? Треба да биде спремна. Каква треба да биде? Бело. Облечена, вие кои што не сте били невеста, не треба спремајте се за невести. Значи треба да биде бело облечена, чиста, стокмена, спремна за кој? За моложенецот. Зградата ќе ја остави тука. Некој може ќе му ја мака, не знам. Ама нема што да жалиме за зградата, браќи и сестри. Ние сме невестата Христова, кој што треба да живее според повикот, според моложенецот, кој што иде да ја земе. Како ќе го дочекаме? Зависи од тебе, зависи и од мене. И нека навистина Бог не благослови, нека ни даде време во кое што ќе му служиме на Него, ќе си служиме едни на други во црквата и ќе им служиме на тие кои што се надвор. Оти тоа може да биде проблем, да си служиме едни на други, како што кажа апостол Павле, а да заборавиме на тие кои што се надвор. Од тие кои што се надвор нема да дојдат сами во црквата. Треба ние да ги донесеме, а тоа сме ти и јас. И нека наистина Бог не благослови.